Шеста година поред, како се организира новогодишен коктел кој веќе преминува во традиција. Именово хотел-ресторан Саса вчера вечер се случи тоа на кој имаше повеќе присутни од минатата година. Чест и задоволство ми е и јас да ве поздравам од низата активности што ги спроведува Општина Македонска Каменица. И ова дружење е еден дел за одбележување за завршувањето на оваа 2014 година, да се видиме, да си поразговараме малку и да ги кажеме нашите планови за 2015 година. Градоначалникот рече дека во 2015 година ќе стартува со работа индустријската зона. Околу инфраструктурата се очекува реконструкцијата на културниот дом, изградба на улици и патишта во руралните средини низ Каменица, со што ќе се подобри животот на каменичани. Една од основните задачи на кои што ќе се посветиме во 2015 година ќе биде една или неколку нови инвестиции во индустријската зона, со што ќе створиме можност за отварање на нови алтернативни работни места. Во делот на инфраструктурата, јас се надевам дека ќе почнеме со реконструкција на културниот дом, што ќе добиеме едно нов значаен објект за нашата општина. Планираме уште неколку улици во централното подрачје во општината кои што не се завршени да бидат завршени и многу проекти во селските средини. Градоначалникот Митевски ги покани присутните и нивните најблиски на заеднички дочек на новата 2015 година. И тоа на градски плоштад, проследено со програма и настап на локални бендови, а сето тоа ќе финишира со спектакуларен огномет. Она што сакам да го кажам е дека да ве поканам вас сите и сите ваши пријатели, роднини кои што ќе бидат во Општина Македонска Каменица 2015 година да ја дочекаме на градскиот плоштад каде што имаме организиран пречек со културно-забавна програма, сите заеднички, како што беше тоа и предходните години, и во 2015 да ни се случуваат само убави работи и да постигнуваме поголеми и подобри резултати за Општината и за самите нас. Инако се најавија уште неколку други настани кои ќе се организираат од страна на локалната самоуправа по повод новата година и божикните празници.